Со цел доближување, промоција и афирмација на книгата, Националната установа Библиотека Гоце Делчев во Штип организира саем на книгата, кој ќе трае три дена. Саемот ги нуди интересните најнови наслови, но исто така и пристапни цени за продажба на книгите. Една од основните дејности на нашата библиотека е афирмација, популаризација на книгата и нејзино доближување до читателите. Токму за таа цел, еве оваа година, на организација на нашата библиотека се прави продажен саем кој ќе се одржи од денес па до среда, значи во текот на овие три дена, во соработка со издавачките куќи со кои имаме постојано соработка, им ги нудиме, им ги доближивме најновите наслови на нашите читатели, па затоа ги покануваме сите заинтересирани граѓани да дојдат, да го посетат и да си го купат посакуваниот наслов. На саемот на книгата во Штип се претставуваат издавачите Матица Македонска, Наша култура, Антолог, Македонска литература, како и книгите на библиотеката од проектите на владата. Јас сум од издавачка куќа Антолог, се продаваат секакви книги за сите возрасти. Има, значи, за помалите категории, има и на повеќе јазици, на турски, на влашки, на македонски. Цените? Така. Цените се, за сите се пристапни. Значи, почнуваат од 200, за помалите генерации има и од 150 нешто и така. Јас сум претставник на Македоника Литера. Значи, имаме најразлични наслови, интересни како за помладите, така и за повозрасните. Имаме и детски книги на писател Киро Донев. И цените се пристапни од 100 денари до 200. Ние сме претставници на Наша култура и држиме изданија од детски, па за возрасни, психологија, трилери и така натака. Има ли интерес? Има, само што почнува саемот, очекуваме поголем интерес и се надеваме дека ќе биде успешен како секогаш што е било во Штип. Овие три дена книгите од саемот на книга во Штипската библиотека граѓаните ќе можат да ги видат и да ги купат во периодот на работното време на библиотеката.